Факултетот за образовани науки организираше трибина на тема «Предизвиците и перспективите на Македонија од Букурешкиот договор до денес». Говорници беа професори од факултетот и режисерот на филмот «Последниот македонец. Патот до истребување» Илија Пиперковски. Режисерот ги истакна предизвиците со кои тој се соочил при подготвувањето на овој филм. И се радувам, бидејќи има пред се заинтересираност од страна на студентите да се одржи како еден вид на мастер клас, кои ми беа предизвиците мене како режисер за да го направам овој филм, кои беа креативните компромиси кои ги правев и сето тоа како беше врзано со буџетот кој го имавме. Предизвикот, знаете, на секој режисер му е сон да направи еден ваков епски филм. Предизвикот уште поголем беше бидејќи имавме многу скромен буџет. Но добра, позитивна работа е тоа што кога имаш време на располагање, бидејќи 3 години го спремавме овој филм, имавме време и сите тие креативни компромиси кои ги моравме да ги направиме пред почеток на снимање и за време на снимањето, некако да ги избалансираме. Па некоја си златна средина од 80% од она што сум го замислил во однос на самото сценарио и креативниот дел ми испадна и сум многу задоволен. Се надевам дека после проекциите низ Македонија, овој филм ќе си го продолжи својот пат ширум регионалните филмски фестивали во кај нашите соседни држави и исто така, например, ако каузата на македонските деци пред 100 години била да се слушни македонското прашање кое ден денес не е решено, бидејќи денеска животот многу подценет за разлика од пред 100 години. На денешната трибина во Факултетот за образовни науки говорници беа професор доктор Тодор Чепреганов и доцент доктор Верица Јосимовска, кои стакнаа низа поенти зошто вакви трибини се потребни и што филмот покажува за македонската историја. А повидете да не ово представува еден документарно игран филм што во својата основа ја има пред се подлошката на историските настани кои што се случиле во Македонија. Меѓутоа, оно што е интересно е што во филмот немате време. Значи, оно што се случува во филмот може да се случува и денеска. Филмот «Последниот македонец. Патот до истребување» си прикажуваше неодамна во мултимедијалниот центар на Универзитетот Гоце Делчев во Штип.